59-годишен жител на Горно Седларце пријавил дека вчера попладне помеѓу 17 и 22 часот, засега непознати сторители извршиле тешка кражба во неговата куќа. Според неговото кажување, одземен му е мобилен телефон iPhone 4, три кутии со сребрен накит, разновидна бижутерија и паричник со лични документи на друго лице. Извршен е увид, а материјалната штета според сопственикот на куќата се проценува на околу 3000 евра. Во периодот помеѓу 21 и 22 овој месец, непознати сторители извршиле тешка кражба и во парфимерија Алегри Козметик, лоцирана на улицата 179 во Тетово. Насилно ја отвориле влезната врата и по влегувањето одзеле дваесеттина разновидни парфеми, пет женски и четири машки часовници, причинувајќи вкупна материјална штета од околу 40.000 денари. СВР Тетово информира и за зателкан куршум кој оштетил дрвен дел и церада на угостителски објект на улицата Браќа Ѓиноски во Гостивар. Повредени за среќа нема. Полицијата деновиве одзеде и околу 2000 парчиња разновидни петарди кои биле изложени на импровизирани картонски тезги. Нивните сопственици во меѓувреме успееле да избегаат, оставајќи ги петардите. Санкционирањето на продавачите на пиротехнички средства ќе продолжи и во наредните денови, а со казни ќе се соочуваат и продавачите и купувачите.